Британската влада соопшти дека ќе соработува со Албанија за брзо процесирање на документите и враќање на големиот број албанци кои со бродови го преминале Ла-Манш. Бројот на луѓе кои пристигнаа во Британија со брод достигна еднодневен рекорд во понеделникот, речиси 40% од оние што пристигнале на овој начин во период од 6 недели меѓу јуни и јули биле од Албанија, пренесоа албанските медиуми.